На ваково спектакуларно шоу верувам дека никој не може да остане рамнодушен. Дереко е она шоу кое ти не можеш да го заборавиш. Имало ли некој интересен настан на венчавките кој што ти остана во сеќавање, некој убаво изненадување? Која би се враќала вака назад, постојат на вистина, ако кај нас, например, имаме на вистина многу обичај, кога во обичајата може би на некој начин, или јас така сум го согледала тоа, каде што, сакајќи да се премногу оригинални луѓето, знаат да дури да претераат, или дури да биде нешто, мислам, шокантно. Од сите, например, едно би издвоила, бев изненадена, значи, на една свадба во Велес, кога во еден момент, добро го запамтив, значи тој обичај се вика мавиле. Можев да предпоставам. Да, во моментот ги качуваат на столиците, на кои што се, тварно на мене, ти така украсани за младоженците. Ги подигаат, значи од озола ги држаа таму другите, другарите, и ги подигаат високо и во исто време, значи, се пее, не знам така, што пеат, се пеат, да. На мене таа песната токму за тој обичај. И тоа е наводно, значи, мавиле. Сега, за мене беше шокантно, беше страшно, мислам, очекуваш дека секој момент може некој да падне. И се случило, и се случило, да. Е, уште пострашно беше што тие треба за раце да се држат младоженциве. И па и да се бакнат и така. Нормално дека сакаш... Комплицирана вежба, бара вежбање. Но, не знам дали тренирале, но на вистина беше изненадена за мене. Мислам дека може би ќе можат малце да ги подсмалат тие толку... Па да, велешани обично го сакаат многу овој обичај, се горди на него, во обичајно по тоа се издвојуваат. Не ми прашува, не знам што е тоа причината, што знаеш. Тоа е типичен велешки обичај, го има само таму, зато изненадувачки. Јас до сега искрено не сум го видела. Други, но некако по не толку спектакуларни, не така да баш треба други момент да ти кажат, еве сега тоа ќе се случува. А и ова навистина ми има оставено... Кои се оние обичаи кои најчесто си ги гледала и кои мислиш дека не се претерани, дека се умирени и дека се таман за венчавките? Па добро, она што се вика пречекувањето, невестата, внесувањето, значи во куќата, самото женецот. После тоа, навистина, исто е интересно утреден, кога, например, само жените се нели, собираат со благи работи долаѓаат, така да... Мислам дека се тие сосема во ред. Е, овој обичај до сега не сум го слушнала за утредента. Доаѓат, значи со благо, со торти, со колачи. И пеат песни кои што, искрено да кажам, се многу така сочни како песни. Навистина се многу интересни. И така. Значи, еден вид прераскажување на првата ноќ. Така, од прилика би го сложил? Па, кај нас го викаат блага ракија. Значи, и се служи ракија. Да, ова сум го слушала, меѓутоа не знаев дека само жените се поканете. Мислам дека е тоа едно собирање на најблиските, како прераскажување на сите случувања од венчавката. Добро, ние си направивме убав муабет околу обичаите, околу изненадувањето на венчавките. Ајде да преидеме на тоа што ни беше работа за денес. Така. Циркус, фризура и шминка. Што ни предлагаш? Значи, во секој случај малце по-атрактивна фризура, што се однесува, значи, да, во секој случај сакам да биде нешто што е доста и модерно, и доста елегантно. На некој начин, повеќе инспирацијата, значи, ја црпам од оние кои што се, да кажеме, такмичења, каде што се работи за... Од девојките да прават акробаци, така? Так. Така, барем мене ми залич. Така. И нешто што навистина дозволува малце да се изразиш како фризер, значи со својата фантазија, ја со ваква една тема. И се гледа дека, значи, одбрав по... да кажам, младалачка фризура, затоа што сега да збориме реално акробаци, сигурно не после 50.
така да... Зависи се случува. Па не знам, може би, ама мислам дека сепак за една ваква прилика, да кажеме, свадба и со ваква тема, навистина мислам дека успеав во тоа. Повеќе работа, значи, со по-екстремна шминка, значи, доста јака. Така, тоа се филиртови кои што, навистина, даваат еден фантастичен сјај. Акробатите, оние девојки кои што ги гледавме во циркус, кога бевме мали, сега одамна нема во циркус во Скопје, на кои сите им се воодушевуваме, се вртат, се превртуваат и косата се пак треба да остане така како што е. Дали ова исто може да кажеме, така? Да. Ти благодарам многу. Наредна точка ни се венчаниците, што предлага за оваа тема. Дали исто така трико како акробатките? Да, зошто да не, може би за предходните две церемонии би можела да биде нешто припокриена, да кажеме со нешто што после тоа може значи да се тргне. Сигурно дека нема совел да ја помине целата останатиот дел од церемонијата. И зошто да не е, доколку и незиното тело го дозволува. Да дозволува. Нешто елегантно што ќе следи линијата на телото, нешто повеќе во продолжение, предлог за венчаница на Акити Чевли. Останете со нас. Ти благодарам уште еднаш. Благодарам.